Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите смокварки. Во тенџере ги налеваме водата, маслото и млекото. Го додаваме путерот и 100 грама џемов смокви. Го ставаме тенџерето на оган. Мешаме со лажица. Откако содржината ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Потоа во тенџерето ги додаваме брашното и пченкарното брашно. Мешаме со лажица додека состојките се соединат. Го враќаме тенџерето на оган. Непрекинато мешаме со лажица додека го загреваме тестото. Потоа го тргаме тенџерето од оган и во тестото го додаваме прашокот за печиво. Мешаме со лажица. Почнуваме со подготовка на преливот. Во друго тенџере налеваме 300 милилитри вода. Ги додаваме шеќерот и 150 грама џем од смокви. Го ставаме тенџерето на оган. Мешаме со лажица. Откако содржината ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме преливот да се излади. Тавата за печење ја обложуваме со хартија. Со раце земаме од тестото и формираме тркалезни форми. Ги редиме формите во тавата. Со нож формите ги засекуваме на неколку места. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Ги вадиме колачите од тавата и ги ставаме во тенџерето со преливот. Откако ќе впијат од преливот, со лажица решетка ги вадиме смокварките од тенџерето и ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 40-ина минути. Добар апетит!